Во вестите на М-Нет телевизија ќе гледате. Голем број дечиња во сите градови и помали населени места во државата, пеејќи за вечниот Бог, го најавија Христовото раѓање. Со ѕвездички во рацете ја пренесоа радосната вест и низ улиците во Штип. И годинава не изостанаа коледарските огнови. Со погача, песна и ракија се запалија во повеќе штипски населби. Од утринава пак малите коледарчиња го најавија големиот празник Божиќ. Штипјанецот Александар Трајковски 17-ти пат по ред донираше шест пакети со храна за Бадниковата вечера и божиќниот ручек. Пакети со храна традиционално подели и општината. За прв пат одржан божиќен турнир во табла во Штип. 14 учесници денеска си ги измерија силите, а тенденција е турнирот да прерасне во традиција. Со вестите почнуваме веднаш по рекламите. Останете со нас.